Албанскиот владин партнер Вреди очекува да добие министер плюс во ресорот животна средина по заминувањето на Изет Меджити, брифираат извори за Сител од коалицијата. Од Вреди веќе потврдија дека на вицепремиерската позиција на местото на Меджити доаѓа поранешниот министер за здравство Беким Сали. Имиња за сега не се откриваат, ниту дали постојат разговори со премиерот Мицковски околу евентуалните други кадровски решенија. Од ВМРО-ДПМНЕ пак велат дека таквите информации не се точни. Договор за позицијата во животна средина нема. И од влада кратко одговорија дека освен оставката на Меджити нема никакви промени ниту преговори. Дека не постојат разговори за нови кадровски решенија во коалицијата потврди и лидерот на Знам Максим Димитриевски. За Сител вели дека легитимно право на премиерот е да представи негов предлог за реконструкција на влада. Иако во јавноста постојат информации дека министерот Филков за правда и Минчев за јавна администрација ќе бидат сменети од позициите, Димитриевски вели дека такви внатрепартиски разговори за смена на двајцата министри нема. Според премиерот, реконструкцијата треба да се случи по завршување на изборите, но сѐ уште нема никакви конкретни најави. Додека се крчка прекројување на владиниот кабинет и опозицијата најавува кадровски промени во највисокото партиско раководство. Јас ги најавив промените и во раководството, во политиките и така натаму. Нашата идеолошка база и идеолошките политики остануваат исти. Секако работиме на програмата, ќе ги најдам најдобрите луѓе кои што ќе бидат дел од тимот во следниот период. Најавив дека тоа ќе се случи оваа недела, но сепак ќе треба нешто повеќе време. На оставки во опозицијата повикуваат и од владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Според нив, без заминување на Филипче нема да се случат реформи во СДСМ. Оставките без суштина не се решение. Само одложување на неизбежното, а тоа е потребата од целосна промена во врвот на партијата на чело со Филипче. Очигледно е дека СДС и натаму функционира под диктат на Зоран Заев. Филипче ниту се дистанцираше од него и неговите политики, ниту покажа капацитет да ја врати партијата на вистински пат. Изборните резултати, ниту албанската опозициска ДУИ не размислува за лидерски промени. Засега само кадровските смени ги има во парламентот. Координаторот на ДУИ Блерим Беџети веќе ги известил собраниските служби дека повеќе не е на чело на пратеничката група. Ивана Соколовиќ Најдова, Сител телевизија.